Почитувани представници на медиумите, почитувани граѓани на Република Северна Македонија. Следува редовната пресконференција на министерот за здравство, доктор Венко Филипче. Терувар чететарт, Македонис. Почитувани граѓани на Република Северна Македонија, почитувани представници на медиумите, во продолжение ќе може да ја проследите пресконференцијата на министерот за здравство, доктор Венко Филипче. Почитувани представници на медиумите, почитувани граѓани, дозволете да ја соопштам актуелната состојба во врска со на вирусот COVID-19 во нашата земја. Во изминатите 24 часа се регистрирани 18 нови случаи на коронавирус у земјата, по градови во Скопје 11, Прилеп 4, Куманово 2, Тетово 1 случај. Со вкупната бројка на диагностицирани пациенти со COVID-19 денеска до 12 часот во нашата земја изнесува 219 лица. Според местото на живење, досега случаи се регистрирани во Скопје, Дебар, Куманово, понатаму Штип, Прилеп, Охрид, Велес, Кавадарци, Тетово и Гостивар. Во земјава досега има тројца излекувани пациенти и за жал тројца починати. Во однос на бројката на регистрирани, сакам сега јасно да укажам и да објаснам на јавноста дека не треба да се има ниту најмал сомнеш дека не се споделува точни бројки. Бројките се апсолутно точни. Не може да биде поинаку. Тие бројки ние ги споделуваме и со официјалните представници на Светската здравствена организација. И тука простор за манипулација нема, ниту ќе има, а нема ниту од страна на една земја која што комуницира со Светската здравствена организација. На клиниката за инфективни болести и фебрилни состојби се хоспитализирани 41 пациент, 7 од нив се во потешка здравствена состојба, но тие се респираторно независни, не им е потребна помош од респиратор, односно интубација, механичка вентилација. 27 се средно тешки пациенти и 7 се со поблаги симптоми. Стабилна е состојбата, добра и на пациентите во Штип. Дозволете се осврнам на уште некои работи, моменти кои што излегува во последните 24 часа и дополнително објаснување за нешто што веќе спомнавме во текот на вчерашната пресконференција. Во Заводот за рехабилитација во Козле се уште траат испитувањата, анализите, анкетите. Земени се материјали на уште 18 вработени. Веднаш после стигнувањето на сите резултати ќе се направи план за функционирање на оваа установа. Постои голема веројатност да од понеделник работи само амбулантскиот дел со соодветен распоред на здравствените работници, меѓутоа се уште не се готови анализите. Веднаш по завршувањето на тестовите ќе се направи план за работа заедно со епидемиолозите. Имавме случај на клиниката за кардиологија, еден од членовите на резервниот тим практично на работа проявил симптоми. Сакам да кажам дека ова е случка во делот на ангиосалата, каде што нема лежечки пациенти, туку пациенти доаѓаат само за интервенција на срцето. Во тој дел лекарите во однос на контактот кон пациентите се целосно заштитени, заради тоа што е тоа таква технологијата на работа, но доколку се установи, и тоа се сакам јасно го кажам, дека некој се појавил на работно место свесен дека и претходно има симптоми, тука ќе следат санкции. Сакам да кажам уште неколку информации. Денеска се поделија маски на заштитни маски на матичните лекари. Добивме донација од 3000 во текот на вчерашниот ден, денеска уште 3000 платнени и хируршки маски кои што ќе им бидат поделени на матичните лекари, имајќи ги во предвид нивните барања и секако тоа што се тие целосно вклучени во системот на детекција, прегледи и закажување на пациентите. Имаше одредени информации во текот на вчерашниот ден, денешниот ден во врска со цените на тестовите. Дозволете да кажам дека ние
го коментиравме објавениот документ за набавката на тестовите, кој што е по регуларна пазарна цена, меѓутоа прострои една значено поголема цена од близу 5000 денари, и тоа не е цена по која што се набавуваат тестовите, станува збор за цена по која што Фондот за здравствено осигурување ги откупува услугите кон Институтот за јавно здравје, односно центрите за јавно здравје. Значи, цена на чинење е таа сума значено поголема од тоа што се шпекулира дека е цена на чинење на тестот, во која што фондот плаќа кон јавноздравствените установи за една услуга да се направи. При тоа, тука постои многу специфична технологија на пресметка на тоа е така наречена DRG или DSG цена на услуга, кај што не се калкулира само потрошниот материјал, туку и вработените нивните плати, одржувањето на материјалите, така всушност функционира целокупниот здравствен систем. За повлечам една паралела колку само за споредба, истиот систем е, например, на клиниката за кардиологија, кај што не се плаќа од страна на фондот кон клиниката само цената на вградениот материјал, например стент за срце, туку целокупен пакет кој што значи третман на пациентот за една одредена диагноза. Во таа смисла, тие цени се поставени многу одамна, така функционира и така се купуваат, се плаќаат услуги од страна на Фондот за здравствено осигурување кон јавноздравствените установи за апсолутно секоја диагноза, за апсолутно секоја диагностичка група. При тоа, тестовите за граѓаните, за пациентите во Институтот за јавно здравје, брисевите земени од центрите за јавно здравје се апсолутно бесплатни и никој до сега не платил за правење на овој или ваков тест. Би сакал да кажам уште на неколку зборови во врска со очекувањата и нешто во врска со дополнувањето на капацитетите. За кратко време, на почетокот на следната недела, во текот на следната недела, се очекува поставување на мобилната, ќе ја наречам, болница на просторот до клиниката за инфективни болести. Тука ќе бидат поставени објекти во кои што ќе се сместат близу 130 кревети, со што капацитетот на клиниката за инфективни болести практично се дуплира со соодветни тоалети, со соодветни суви ходници со кои што ќе се комуницира со самата клиника, заради тоа што сметаме дека е добро да се надополни капацитетот таму каде што е всушност експертизата. Избор 2 во однос на очекувањата, тоа не е нешто што може да се предвиди со точност. Сакам да кажам дека во овој момент е добро што имаме линарно зголемување на случаите, приближно ист број секој ден, а не експоненцијално, но ние сме спремни да прифатиме и да третираме пациенти дури и да има ваков раст. Сакам да кажам дека се целосно мобилизирани здравствените работници, спремни се капацитетите, еве имаме и излекувани пациенти, така да ние сме целосно во ситуација да се амортизира приемот на пациенти, соодветно се третира, овој терапијата е веќе аплицирана, таа што најавивме кај сите пациенти на клиниката, кај кој што е индицирана согласно анализите од електрокардиографијата, така да сосем добро, стручно се справуваат колегите во сите јавно здравствени институции. Благодарам. Благодарам, министре. Почитувани колеги новинари, сите што не следат и онлайн се вклучени. Почнуваме со поставување на прашања. Сител телевизија, повели. Министре, вработен на кардиологија, болен одел на работа со што ги довел во ризик и пациентите и вработените. Имаме заразени медицински лица на Кожно, имаме болни доктори во Кавадарци, имаме пациент кој што неподвижен лежал во Центарот за рехабилитација и е заразен со корона. Значи, како ќе ги заштитите здравствените работници и пациентите за болниците да не бидат расадник на заразата? Дали ќе ги префатите предлозите на медицинари да има тријажа уште на самиот влез во скопските клиники, но и дали ќе обезбедите организиран транспорт за здравствени работници кои што одат на работа за да не користат јавен превоз?
Во однос на здравствените работници, сакам да кажам дека апсолутната бројка на заболени здравствени работници не е од директен контакт со пациентите или од несоодветен пристап. Има здравствени работници кои што практично биле во контакт со заболени, дел од нив несвесни дека е тоа ситуација, и друго сценарио кој што детално ќе го испитаме ова на кардиологија, дали некој свесно со знаци за покачена телесна температура одел на работа, и тоа, кажав и ќе повторам, ќе биде најстрого санкционирано. Има терк и секоја јавна здравствена установа, начин и наредба практично да организира проток на пациентите доколку има потреба од изолација. Целосно организирано таа патека и во болницата 8 септември. Мора пациентите да кажуваат точни информации и апелирам до сите да не прикриваат информации, туку да кажуваат како е реалната ситуација. Во таа смисла, нема ниту еден заболен инфективната клиника кај што се лечат сите пациенти кои што имаат ваква диагноза. Во однос на организацијата за работа, апсолутно сите имаат добиено сугестија, наредба да ја реорганизираат работата и да физички не се сретнуваат. Така е, впрочем, и работата на клиниката за кардиологија. Значи, резервни тимови биле тие во кои што дошол човек со симптоми и сега после соодветната дезинфекција работата се одвива сосем нормално заради тоа што целосно друг тим работи и тука работниот процес воопшто не е компрометиран. Продолжуваме со прашање. Телма Повеле. Министре, може да ни објасните како ќе функционира сега клиниката за кардиологија, бидејќи оттаму патуваат на прашање на вашиот прес, како ќе функционира, дали ќе има посебни правила, но не само за оваа клиника, туку и сите други здравствени установи каде што доаѓаат пациенти, каде што секако има и здравствени работници. Во таа насока вие спомнавте дека ако се утврди дека некој доаѓал со симптоми, дали веќе имате такви сознанија, бидејќи и вие спомнувате и во јавноста се пишува самоизолација, дека може би имал симптоми. И колку медицински лица во моментов достигна бројката? Се ова во слична насока, до завчера беа 17 заболени, имате ли најнова бројка? Точната бројка на заболени здравствени работници во текот на вчерашниот ден беше 17, но јас ќе повторам, значи тоа се практично здравствени работници, има добар дел од нив кои што не биле свесни дека имаат контакт со некој заболен. И така имаме неколку случаи. Значи имаме ова сценарио што го имавме кај нас тука на клиниките, понатаму во Куманово, кај што тестот бил негативен, ги имаме тие здравствени работници што ќе се испитуваат допрва во Кавадарци, кои што се во самоизолација. Значи, апсолутната бројка воопшто не би ја земал како процент на здравствени работници. И ќе повторам, луѓето кои што работат на инфективна клиника нема ниту еден, ниту суспектен за болеста. Значи, во таа смисла не би сметал на апсолутен некој процент како бројка од вкупниот број заболени на здравствени работници и дека тоа се должи на непочитување на некои протоколи. Тоа воопшто не е така, заради тоа што еве ги сите различни сценарија кои што до овој момент ги имаме. Во однос на работата на кардиологија, целосно испочитувана таа наредба за организација на работата по групи и сега таму работата се одвива сосем нормално. Значи, друг тим кој што воопшто ни физички не бил во контакт, како што е всушност препораката, но сите изува посебно до клиниките, уште од пред неколку недели, токму за да се избегнат вакви сценарија. Значи, тој дел од функцијата на клиниката е во најдобар и најнормален ред. Благодарам, министре. Продолжуваме со прашање. Канал 5 телевизија, Повели Колечка. Добар ден.
Министре, првиот човек на Светската здравствена организација препорача ова време на изолација да не се пропушти, дека лекот не е само да останеме изолирани, туку треба да сите сили да се насочат кон борба со вирусот. Во таа насока што презема кај нас властите, дали можеби ќе се формира некој тим кој ќе треба да најде некакво решение за сузбивање на вирусот? Во однос на препораките од Светската здравствена организација, во однос на различните пристапи кои што ги имаат различни земји кон пациентите, суспектните, примарните, секундарните контакти, само една работа е заедничка, а тоа е социјалната дистанца. И ние сите мерки кои што ги донесовме до сега практично се насочени во таа насока. Може да се зборува за еден или за друг пристап во тестирањето, може да се зборува за различни опции и се зборува за различни опции во терапијата, затоа вчера објавивме дека станавме дел од Солидарити студијата на Светската здравствена организација, меѓутоа и токму затоа е таа порака која што практично во континуитет ја повторуваме до јавноста, до граѓаните, дека само дистанцата е нешто што со сигурност може да се каже дека го спречува патот на ширење на вирусот. Дека поминат инкубациони циклуси, секој кој што евентуално бил во контакт да не биде во ситуација да ја шири болеста. Продолжуваме со следно прашање. Колешка од Националната радиотелевизија, повеле. Здравствени работници е заболена, па во тој контекст во каква кондиција е здравствениот систем, имаме ли потреба да побараме лекарска помош и од други земји, како што е случајот со соседна Србија или Италија, каде што веќе пристигнаа кинески и кубански експерти? Во смисла на бројка не. Значи, еве ќе го повторам дека тој систем на ротација е практично спремен, се имплементира во клиниките, луѓето практично и физички не се среќаваат, членовите на стручните колегиуми. Во однос на лекарите кои што други земји пристигнаа во Србија, сметам дека се лекари кои што помагаат во размена на искуствата, кои што ние го правиме секојдневно, консултирајќи прво стручна литература и публикации, за кои што е една мини работна група од експерти, тоа го спомнав и предходните 2 дена, гледаат кои се опциите, начините, дали може да се имплементира кај нашите пациенти, но и секојдневните контакти кои што ги имаме со наши лекари, македонци во Италија. Од таму навистина многу може да се научи како во однос на мерките, така и во однос на терапевскиот пристап, па и некои дилеми кои што се отвараат за време на лечењето, посебно кај овие тешки пациенти, дилемите дали е потребна механичка вентилација или не и во кој момент треба таја да се аплицира. Во таа смисла сметам дека нашиот здравствен систем на овој начин целосно мобилизиран со резервата на доктори, листата спремна, во ситуација на намален редовен програм, пред се тука мислам на анестезиолозите, сестрите кои што имаат искуство во одделенијата за интензивна нега, е во целосно овој добра кондиција и спремен да ги превземе предизвиците, дури и во сценарио на форма на експоненцијален раст на бројот на случаи. Продолжуваме со прашање, само да ве потсетам колеги дека треба да поставуваме по едно прашање, бидејќи да можеме сите колеги да поставуваат прашање, бидејќи интересот е голем. Продолжуваме со Алфа телевизија, повели колечка. Ања Василева, телевизија Алфа. Министра, дали е точно дека еден од ново потврдените случаи на заразени од коронавирус е судија од апелацискиот суд? И ако е позитивен, какви мерки ќе има понатаму? И уште едно кратко прашање, на територија на цела држава колку вкупно тестови има направени? Ако слушна второто прашање, колку вкупно тестови има направено, во заклучно со вчерашниот ден 1800 тестови направено, а во однос на првото прашање, навистина во овој момент немам
информација, меѓутоа каде и да има заболен и во која и да има институција или некои контакти кои што се должат на локална трансмисија, сигурно се контактирани од епидемиолозите у смисла на идентификација на примарните евентуално секундарни контакти. Продолжуваме со следно. Мирослава од Слободен печат, повели. Министре, имаме тројца пациенти во Македонија кои што се излекувани и испишани од инфективната клиника. Може ли да се каже зошто овие пациенти оздравуваат? Што точно во овие три случаи го победило вирусот? Некои заеднички карактеристики меѓу овие пациенти и како биле лекувани? Одлично е прашањето, може да кажем, заради тоа што мора да знаеме и некако ставаме фокус и луѓето, и нормално е луѓето и граѓаните да се исплашени и сега со овие сите мерки на домашна самоизолација. Меѓутоа, од ова болест има и огромен број во светот репортирани и излечени пациенти. Тоа е една одлична работа. Втората одлична работа е што огромен процент од пациентите имаат лесна клиничка слика, па и кај нас. Еве, на домашно лекување се, нема потреба од хоспитализација, дури одреден процент од пациентите кои што се на инфективната клиника имаат лесна клиничка слика. Пристапот е ист, целосно се посветени докторите, целокупниот медицински персонал, тоа морам да го потенцирам и да искористам можноста. Еве сега е дадена целата терапија, која што има одредени добри искуства и во многу земји во светот. На вистина има мал процент и во светски рамки на пациенти на кои што им е потребно на вистина интензивно лекување у смисла на респираторна поддршка. Каков ќе биде исходот и дали може да се идентификува група на пациенти кои што е поризична или не е ризична? Да, врз основа на некои претходни болести, врз основа на возраста, меѓутоа тоа не е правило, како што и се докажа до сега. Затоа на сите овие пациенти им се пристапува максимално сериозно, професионално, користејќи ги сите светски искуства и искрено се надевам дека нема да има значајно зголемен број на пациенти со крива на раст која што ќе биде многу остра. Продолжуваме со следно прашање. Верица, Клан Македонија. Благодарам, Верица, ТВ Клан Македонија. Министри, имам две кратки прашања. Првото прашање ми е поврзано со патниците кои што доаѓаат во нашата земја со хуманитарните лекови. Дали истите се тестираат? И второто прашање ми е дали искуството со воведувањето на тестирање преку матичните лекари, но и на повеќе пунктови, покажа дека има позитивни случаеви кои што не се во никаква врска со веќе детектираните кластери. Благодарам. Нема до сега овој жариште кое што е автохтоно. Треба да се почекаат резултатите од тестирањето на пациентот кој што лежал во Заводот за рехабилитација во Козле, со оглед на тоа што имавме повеќе информации у текот на вчерашниот ден, и да кажам дека апсолутно сите луѓе кои што одат во карантините, кои што доаѓаат со организиран превоз, се прегледани од епидемиолог и од интернист. До сега нема ниту еден заболен, има неколку пациенти кои што се со покачена телесна температура во некои од објектите, многу малку, сите тие се тестирани и сите се негативни. Значи, тој процес е целосно под контрола на здравствените работници согласно местото каде што се наоѓаат од таа најблиска јавно здравствена установа или центар за јавно здравје. Продолжуваме со прашање. Нова ТВ, Менче повели. Благодарам. Моето прашање се однесува на терапијата. Дали сите пациенти кои што се заболени од коронавирус ќе имаат можноста да го примаат лекот? Како ќе биде организирано сето тоа?
Значи, дали пациентите кои што се на домашно лекување ќе доаѓаат, ќе бидат примени на инфективна, вклучувајќи ги тука и пациентите кои што се хоспитализирани во дебар. Како ќе одговорите на притисокот, како ќе го регулирате притисокот од сите оние кои што се заболени, а сакаат да го примаат лекот и нели имаат право на терапија? И дополнително ве молам одговорете ми за луѓето кои што доаѓаат од странство и се 14 дена во изолација. Дали задолжително треба да се тестираат, бидејќи имаат проблем? Во Институтот за јавно здравје им било кажано дека немаат потреба да се тестираат после истекот на 14 дена изолација, а од МВР имаат проблем. Значи, им се закануваат со казни и не можат да излезат од дома. На Комисијата за заразни болести се дискутираше ова прашање во однос на време траењето на изолацијата и заеднички став стручен на Комисијата на епидемиолозите дека после карантинот од 14 дена нема потреба тест, туку дополнителни 14 дена домашна самоизолација. И тоа беше усвоено од страна на стручните лица во комисијата и во однос на терапијата, прво одговор дека апсолутно сите ќе ја добијат терапијата, немаме недостаток од одредена терапија, лоциравме сосем доволни количини за огромен број на пациенти кои што треба да се лекуваат. Во овој момент се организира начинот на превоз од домашно лекување на клиниката за инфективни болести, кај што ќе се пациентите евалуираат кардиолошки, тука ќе доаѓаат со специјалисти кардиолози и согласно тоа дали се кандидати за терапијата или не, ќе се направи систем за примање на истата. Таа треба да трае 5 дена. На тие кои што ќе се индицира терапијата или ќе се задржат во болница во континуитет или ќе се организира превоз, тоа го работиме со здравствениот дом Скопје, со нивните возила до клиниката за инфективни болести. Значи сакаме да избегнеме давање во домашни услови во Дебар, има сосем доволни капацитети во болницата во Дебар, таа сега намали работи се извинувам со намален капацитет заради тоа што нема притисок од останати случаи и можат и овие луѓе кои што се дополнително отидени таму како поддршка, пулмолози, педиатри заедно со локалните доктори да организираат таа работа за болничко примање на терапијата. Продолжуваме со наредно прашање. ТВ24 вести повеле. Министре, рековте 1800 тестови до сега се направени преку Институтот за јавно здравје. Дали имате информација колку тестови се направени на приватните клиники и дали има разлика во квалитетот на тие тестови на државно и на приватно? И поврзано со ова, ако државата во овој момент нема донесена одлука за масовно тестирање на граѓаните, кои што се во самоизолација, поради фактот дека можно и да не се покаже вистинскиот резултат во период на инкубација, како што и претходно посочувавте, која е логиката граѓаните во паника сами да одат, бидејќи имаат можност на приватно во тој период да плаќаат по 1200-1500 денари на приватно, а при тоа да не е точен тој резултат. Нема потреба да одат граѓаните сами, тие доколку им е препишана таа мерка, може комотно да го контактираат локалниот епидемиолог. Во таа смисла, тоа е стручно мислење на епидемиолозите, се темели на нивни стручни сознанија и така натаму. Така да во таа смисла, тој заклучок беше донесен на Комисијата за заразни болести после дискусијата како и што да се постапи со луѓето во карантините и со луѓето кои што беа во домашна самоизолација. Значи, тоа се советите од стручните лица, вкупната бројка на тестирани изнесува 1800, значи тоа е од почетокот на овој процесот на тестирање до сега и комисијата, односно стручните лица од лабораторијата во Институтот за јавно здравје го кажа своето стручно мислење во однос на другите тестови. Продолжуваме со прашањата. Анита од Фактор, повеле. Добар ден, министре, јас имам прашање кое се однесува на
вработените луѓе. Значи, на многумина од нив карантинот веќе завршува, тие се здрави, но компаниите им бараат потврда од направен корона тест. Од друга страна, матичните лекари не можат да им закажат, бидејќи тие практично не исполнуваат ниту еден од условите во епидемиолошката анкета. Како тоа ќе може да се следи? Добро, во смисла на известување можеме да го официализираме ставот на Комисијата за заразни болести, секако подкрепен со соодветно стручно мислење и тоа да биде дистрибуирано до секоја институција кај нас во државата со цел да се избегнат вакви проблеми. Продолжуваме со наредно прашање. Колегата Владимир повеле. Министре, една од насоките за издавање рецепти за нивно подигање од аптека за хронично болните е тие да се јавуваат на телефон кај матичните лекари, кои потоа ќе им ја препишат терапијата, но вработените во здравствените домови, како што е здравствениот дом во Велес, каде што се сместени матични лекари, се жалат дека фреквенцијата на луѓе во зградата не се намалува. Дали има можност да се поедностави таа процедура и матичните лекари да ги испраќаат рецептите, например, онлайн во аптеките, а пациентот да отиде во најблиската аптека и со лична карта да го подигне лекот, за да се избегне движењето на овие луѓе? Тоа е првото прашање. И второто, дали се готови резултатите на тестирањето во Велес на кои биле во контакт со тројцата заразени? Во однос на тестирањето во Велес се уште не. Веројатно ќе бидат готови во текот на денешниот ден. Во однос на процедурите кон матичните лекари и кон аптеките, значи се поедностави овој дел во однос на хроничните рецепти. Сметам дека тоа веќе граѓаните, пациентите го знаат, дека нема потреба да идат на лекар специјалист. Имавме утрово состанок со представници на Фондот за здравство за дополнително поедноставување на овие постапки, процедури. Веќе е предложен и прифатена мерка да тоа се прави телефонски за се што треба, меѓутоа работат и на некои други можни решенија, така да во текот на следната недела, доколку има дополнителни мерки кои што се во интерес на граѓаните, верувам дека ќе се изнадат тие електронски решенија, истите ќе ги соопштиме. Продолжуваме. Валентина од вечер. Добар ден, министре. Овде е Валентина Марјановиќ од Весникот вечер. Јас би сакала да ве прашам дали имате точна бројка колку има од ново заболените, бидејќи таа бројка секојдневно расте, се деца. Во Институтот за јавно здравје има податоци дека се тестирани и нови деца покрај овие 3 кои што беа споменати во досегашните ваши пресови. И ме интересира колку од нив се во домашно лекување, се на домашно лекување, колку се дополнително хоспитализирани и можете ли малку подетално да објасните околу новата мобилна болница која ќе биде поставена до инфективната. Рековте ќе биде двојно бројот на легла, но точно ако можете да кажете за колкава бројка станува збор, и дали ќе можат уште колку нови медицински тимови ќе бидат вклучени за да ги обслужат тие болни и дали ќе бидат тие на товар повеќе на вработените од инфективната клиника. Благодарам. Во однос на тестирани и диагностицирани деца, информацијата која што еве до денес ке имам, доколку има нешто дополнително, дозволете да известиме у текот на денот после прес конференцијата. Тоа се 3 деца кои што ги спомнував и претходно. 2 од нив, најмалите деца, се во домашно лекување со родителите, односно членови на фамилиите кои што се исто така диагностицирани, и едно момче, практично 15 годишно, на инфективната клиника. Ќе повторам, доколку има некои нови деца диагностицирани, ќе одговориме дополнително. Болницата која што треба да го надополни капацитетот е болница која што ја користи армијата. Имавме интензивна комуникација со Министерката за одбрана. Целосно излегува во пресред луѓето од армијата. Исто така
понатаму градот Скопје кој што го обезбеди просторот каде таа да биде сместена. Сметаме дека треба да биде блиску и да се дополни капацитетот на инфективната клиника, заради тоа што тука е и експертизата најголема. Тука е и можноста да ротираат тимовите. Значи, ќе има врска со клиниката, сува врска, понатаму ќе има и соодветни тоалети, тушеви, соодветни кревети, капацитетот ќе биде 130 кревети, сегашниот капацитет на инфективната клиника е 110 кревети, сметам дека ќе биде сосем доволен и може да се направи добар распоред на пациентите, дали согласно клиничката слика. Секогаш се на располагање и другите медицински сестри, лекари од другите клиники, од другите болници. Ќе повторам, тоа е нешто што како план го направивме веќе пред неколку недели, тие може да ускокнат во третманот на овие пациенти. Продолжуваме. Текст МК Наташа Доковска, повеле. Благодарам. Министре, дали периодот од јавување кај матичен лекар со симптоми на вирус до закажување на тестирање може да се скрати? Деновиве имаме јавување од голем број на граѓани кои реагираат на долгото време од пријавување до тестирање, а свесни сме дека тој период може да не наведе да примаат лекови кои што исто така е неупатно. Имам уште едно кратко прашање, а тоа е дали издавањето на храна од рестораните кои се затворени за гости е во согласност со владините мерки за намалување за ширење на вирусот? Благодарам. Во однос на второто прашање, тоа како мерка беше донесено веќе уште пред неколку недели, дека секој кој што работи со храна може да најде соодветен начин на нарачка и на доставување на храната, дали со деливери или преку соодветна форма на достава, значи чисто подавање на храната, и тоа како одлука беше донесено веќе пред неколку недели. Во однос на закажувањето, да, сведоци сме и сега дека се јавуваат голем број на луѓе. Сметам дека се реши проблемот со кол центарот, значи прво за прием на повиците, а со цел да се надополни капацитетот и за да посебно се пристапи кон пациенти кои што имаат потреба. Од почеток на следната недела во функција ќе бидат и мобилните тимови кои што ги работиме заедно со здравствениот дом во Скопје. При тоа сакам да кажам дека во начинот на закажување на овие тестирања во пунктовите преку матичните лекари, електронскиот систем дозволува и алгоритам по итност. Значи така се закажуваат пациентите. Има таму податоци кои што се пополнуваат. Еве, се надам дека овој систем на мобилна практично возило кое што ќе има можност да дојде до домот на пациентите, уште повеќе ќе го олесни пристапот. Продолжуваме со следно прашање. Весна од Канал 77, повеле. Благодарам. Добар ден, министре. Тестовите по пунктовите што се прават се само 7-дневно за градови како Штип и Прилеп. Знаете, Штип веќе има број на заболени, исто и Прилеп. Медицинските работници во Штип веќе реагира на непридржувањето на правилата за изолација, особено на некои од семејствата каде што има заболени, со што се доведуваат во прашање и здравствената состојба и нивната на здравствените работници, но и на граѓаните, или во Прилеп, каде што неофицијално има информација дека синот на заболените патувал во група од неколку луѓе. И секако моето прашање во овој дел би било дали таа информација е точна и колку во оваа ситуација е загрозено здравјето на таа група на луѓе. Благодарам. Веднаш да кажам, значи секој кој што има таква информација, ја го храбрам тоа да го пријави. Министерство за внатрешни работи, државен санитарен здравствен на инспекторат, секако да нема злоупотреба, меѓутоа такви прекршувања апсолутно мора да се пријават. Значи не сме да има такви сценарија, само такви сценарија нас не доведуваат до ситуација да се дисеминира овој вирусот. Продолжуваме со следно прашање, колегата Охрид Ньюс, повеле. Буран Моминовски, Охрид Ньюс. Министре, дали е утврдено како се заразил со коронавирус третиот случај во Охрид? Дали е потврдено дека тоа е медицинско лице, докторка во одделението за трансфузиологија? Какви се резултатите од останатите вработени во ова одделение?
кој е во самоизолација, дотолку повеќе што случајот, односно тоа одделение е веќе затворено, дали се предвидува затварање на одделенијата со кое тоа ги дели заедничките простории, тоа е лабораторијата во општата болница и одделението за физикална терапија. И ако може збор два, каква е состојбата во Струшко, со оглед дека сите сомнителни случаи од Струшко се препраќаат во Охрид. Еден таков бил примен синоќа на одделението за инфектологија, а пред тоа 4 пациенти од Татеши. Имате ли информација за нивните резултати? Можеме да известиме за конкретни тестирање резултати во Струга и Струшкиот регион. Посветивме посебно внимание у текот на минатата недела, заради тоа што тука имаше навистина луѓе кои што интензивно комуницираа со Дебар и околината на Дебар пред воведувањето на кризната состојба во тој регион. Не се детектираа и после тестирањата и после епидемиолошките анкети суспектни случаи. Одделението во Охрид за трансфузиологија практично не функционира. Сега се крвоснабдуваат сите јавноздравствени установи преку одделенијата во болницата Свети Еразмо и тој дел, сакам да кажам дека функционира сосем нормално. Направени се епидемиолошки анкети со апсолутно сите кои што биле во контакт со луѓето кои што работат таму, и доктори, сестри, и технички персонал. Сите тестирања ќе бидат готови кога ќе поминат 14 дена од контактот. Така да во таа смисла точни информации ќе може да дадеме само тогаш. Продолжуваме. Александар Бошковски, повеле. Добар ден, Александар Бошковски, Радио 5 Прилеп. Министре, имам две прашања. Јас би се надоврзла на прашањето од колешката од канал 77. Центарот за јавно здравје Прилеп има на располагање 7 тестови за испитување на ден. Има информација дека лица кои што се во самоизолација се уште чекаат да бидат тестирани. Дали е доволен бројот на тестови во Прилеп за да бидат задоволени барањата на граѓаните за тестирање, со оглед дека вирусот се повеќе се шири? И уште едно прашање, дали имате информација уште за колку лица се чекаат да приснаат резултати, односно се тестирани, со оглед дека од денеска во Прилеп се регистрирани 6 лица заразени од вирусот? Истиот систем на мобилни тимови преку здравствените домови може да биде во функција во сите градови, но ќе почнеме во Скопје веќе од почеток на следната недела. Ние сакаме да значајно го лесниме пристапот кон тестирање. Исклучително е битно да тогаш во тој момент кога е препорачана само изолацијата, таа да се почитува, нормално социјалната дистанца, избегнувањето на контактите, доколку некој има симптоми, може да се јави на било кое време, нормално, тоа не треба да го ограничува тестирањето за да се јави во јавноздравствена институција, дали во својот град или пак по препорака нивна на инфективната клиника во Скопје. Така да овој систем на мобилни практично екипи со помош на здравствениот дом верувам дека ќе профункционираат во целата држава. Предпоследно прашање од колегиве што може да поставуваат онлайн прашање. Колешката Габриела Лескова, повеле. Почитувам министре, јас имам две прашања за во градот Велес. Првенствено, дали е пристигна дополнителниот инфектолог кој што го најавивте во вчерашниот прес во нашата болница и дали болницата во Велес е соодветно опремена во борба со овој вирус COVID-19. Благодарам. Одличен е капацитетот на Велешката болница. Ние вчера разговаравме и со нашите инфектолози од клиниката. Најсоодветно, најстручно пристапил персонал во идентификување, во спремање на пациентите, во праќање на тие до клиниката во нивното праќање до клиниката во Скопје. Назначениот координатор после интензивната работа во Куманово, денеска требаше да биде упатен во Велес. Дозволете да одговорам после пресот и после разговорот со представници на клиниката. И последно прашање, Гордана Цветановска, повеле. Добар ден, благодарам. Почитуван министре, во Прилеп денеска има уште 4 нови регистрирани случаи на заразени од коронавирус, со што бројот се искачи на 6. Граѓаните стравуваат од натамошно зголемување на бројот
пред се поради тоа што големите индустријски капацитети се уште работат со полна динамика, станува збор за капацитети со над 300 и повеќе вработени, каде што можноста за расширување на вирусот е голема. И второто прашање се однесува на земјоделците, имено рокот за поднесување на барања за ИПАР-2 програмата е пролонгиран, има заинтересирани доста, но земјоделците се принудени документите да ги прибираат од институции лично. Ова создава и големи гужви и редици пред институциите и онам каде што треба да се достават документите. Дали се планира некакви мерки за да се доставуваат потребните документи по електронски пат? Дозволете да ги консултирам представниците на Министерството за земјоделство во однос на второто прашање. Прилично сум сигурен дека има механизам да се среди и тој наплив на луѓе со соодветен распоред во однос на производствените капацитети. Има мислење од Комисијата за заразни болести како тие треба да се организираат согласно методологијата, согласно организацијата, се извинувам, на работниот процес. Во сала, во хала, со соодветна опрема, со соодветна дистанција. Има исто така стручно мислење што и како да се постапи доколку има диагностициран пациент. И сето тоа е доставено преку стопанските комори до производителите и до фабриките, односно до сите економски субјекти. Почитувани колеги, сега продолжуваме уште 3 прашања кои ни стигна по мејл. Прво прашање: зошто дозволувате да се прават така наречени брзи тестови во Систина кои не утврдуваат заразеност со COVID-19, туку само присуство на антитела? Може ли да ја објасните за граѓаните разликата меѓу тест со бриз кој се врши во Институтот за јавно здравје и тест преку крв кој се прави во Систина? Значи, точно е дека има два типа на тестови. Едниот тип на тестови кој што го детектира присуството на вирусот, и тоа е дефинитивно знак дека е пациентот, човекот носител на вирусот и може да ја пренесе болеста. И тоа е тип на тест кој што, за разлика од овие други кои што се нарекуваат овои брзи, им е потребно повеќе време да се спрема, да се идентификува прво ДНК-то, после самиот вирус, и тоа е процес кој што трае 3 до 4 часа. Во однос на другиот тип на тестови, тие се нарекуваат брзи заради тоа што пократко време траат, меѓутоа не го детектираат вирусот, туку антителата, и тоа значи дека детектира дали некој бил веќе заболен, можеби без да знае, во некоја сосем лесна форма, и има еден сосем мал временски сегмент од неколку дена во кој што присуство и на антитела може да укаже на тоа, на еден специфичен тип на антитела, да укаже дека пациентот во исто време е и се уште носител на вирусот. И тоа е разликата помеѓу двата теста. Значи, едниот го детектира само вирусот, а другиот антителата, односно дали прележал, а еден специфичен тип на антитела, дали во тој временски сегмент, доколку биде овој погоден, е и пациентот носител на вирусот. И последно прашање: дали има подобрување во состојбата на двајцата пациенти на кои пред 2 дена им беше дадена терапија во комбинација од лекови, или се уште е рано за тоа? Се уште е рано да се евалуираат резултатите, не се сега само двајца, со двајца пациенти се почна, практично сите на кои што им беше индицирано и на кои што се направија на кардиолошки испитувања ја примаат терапија, така да ќе ги проценуваме резултатите у тек на следната недела. Почитувани граѓани, тука е и крајот на пресконференцијата на министерот за здравство доктор Венко Филипче. Останете дома и почитувајте ги сите препораки и мерки од надлежните институции. Тандерувар чететар, прфаќ суст медијавен. Почитувани граѓани, представници на медиумите, ова е крајот на пресконференцијата на министерот за здравство. Продолжете да седите дома и почитувајте ги донесетите мерки и препораки на надлежните институции.